Екс-премиерот Никола Груевски треба да оди 2 години во затвор, потврди и скопска апелација за набавката на блиндираниот Мерцедес од 600.000 евра. За 2 години му е намалила само казната на екс-помошникот министер во МВР Ѓоко Поповски од 6,5 на 4,5 години. Класичен политички прогон, искоментира Груевски за пресудата на Тенг за време на паузата од Титаник. Па јас таа одлука искоментирав пред околу еден месец на пресконференција во парламентот, кога ги кажа сите информации кои што ги бев добил околу политичкиот притисок што судот веќе го имаше добиено неколку дена преходно, инструкциите што беа дадени од ВД-председателот на апелација, во кој што таа укажава дека има од повисок фактор силен притисок да се потврди пресудата на првостепениот суд. Како што знаете, станува збор за политички прогон, за политички монтиран процес кој што се тера. Тој најави дека ќе искористи сите правни лекови. На номинарско прашање дали ќе бара одлагање со образложение дека како пратеник битни одлуки го чекаат во собранието, Груевски одговори дека нема да ги подржи уставните измени. Пресудата за Тенг се уште е во апелациониот суд. Според законот за извршување на санкции, откако ќе биде целосно завршена и испратена во кривичниот суд, судија за извршување на санкции има рок од 8 дена да го подготви упатниот акт, во кој треба да биде наведен датумот и затворот, каде треба да се јави на издржување на казната. Ако осудениот не се појави сам, затворот го известува судијата, кој пак бара МВР да го приведе. Сепак, осудениот има право да бара и одлагање, а утврдени се и конкретно под кои 8 услови судот може да му дозволи. Меѓу причините за одлагање се наведени, ако се наоѓа на болничко лекување од потешка болест, поради смрт или болест во потесното семејство, поради завршување на училишната година, ако треба осудениот да се грижи и да ги чува децата, и други. Груевски е пратеник во собранието, но уставот предвидува дека на пратеник му престанува мандатот кога е осуден за кривично дело, за кое е препишана затворска казна во трајање од најмалку 5 години. Екс-премиерот е осуден на 2 години затвор за дело кое предвидува максимум 3 години, поради што не може да му престане веднаш мандатот. Уставот предвидува и друга ситуација, а тоа е кога пратеникот е осуден за кривично или друго казниво дело што го прави недостоен за вршење на функцијата пратеник. Но за да му биде одземен мандатот, потребно е двотретинско мнозинство гласови од вкупниот број пратеници. За да се покрене ваква постапка, кривичен треба да го извести председателот на собранието. Освен вонредното преиспитување на пресудата, постои можност за барање за заштита на законитоста, но треба да се поднесе преку СЈО. Во двата случаи одлучува Врховниот суд. Од одбраната велат, ќе коментираат откако ќе добијат пресудата. Не се исклучува и барање за одложување на казната, но во секој случај најавија барање до Врховниот за вонредно преиспитување на пресудата, бидејќи како што велат уверени се дека жалбите се основани, особено за тоа дека делото против Груевски е застарено.